Ja som Kristina Tanasová-Arsová, profesionálna aktérka, Kočančanka. Gospodin Radko Dimitrovski ja donese manifestacijata Gradna kultura vo Kočani. Silno ги подражува уметниците. Работи најдобро што знае за својот град. Затоа, јас го давам својот уметнички глас за него. За господинот Радко Димитровски, за градоначалник. За човекот што направи многу и ќе направи уште повеќе. Затоа што ние сме Кочани.